Македонските институции се обидуваат да го утврдат идентитетот на државниците службеници, чија цел била да го минираат процесот со Бугарија и со тоа и евроинтеграцијските процеси на државата, и да ги лоцираат по кои институции работат и дали имаат пристап до доверливи информации. Нема информација дали станува збор за организирана група со хиерархија или пак поединци кои се водат од лични или лукративни побуди. Истрага е отворена, но резултати за сега нема или пак не се сообщуваат во јавноста. Шефот на дипломатијата Бујар Османи сега појасни дека официјална Софија му сообщила дека има кртови во македонската администрација кои агитираат, но не и кои се тие и со кого контактирале во Бугарија. Видете, ние се уште точно не знаеме кои се по име и презиме. Таа информација ја добивме од Република Бугарија, дека некој се јавувал од тука, без да кажат кои се, што се. Да. И затоа нас ни е важно прво да идентификуваме, па после тоа да, доколку ги идентификуваме, пошто не можеме па да земеме некого на душа без да знаеме дека сигурно е тој и дека кажал тоа што кажал, бидејќи во овие односи може све да се случи. Неодговорени се и прашањата, дали тие имале контакти со протераните руски дипломати или припадниците на безбедносните служби во Бугарија, кои се притворени под сомнение за шпионажа во корист на Руската Федерација. Османи пред 15-тина дена најави дека елементите и струите во Македонија и во Бугарија, кои се обидуваат да го држат отворен спорот, ќе бидат уште поактивни како што ќе се наближува решението во преговорите. Премиерот Ковачевски пак кажа дека ја добил информацијата за картовите во администрацијата заедно со министерот Османи и дека е проследена до безбедносните служби кои превзеле конкретни мерки и чекори. Кои се тие чекори и мерки биле класифицирани информации и затоа нема одговор.